Еве ги најтешките, секако, да се надеваме и најинтересната борба ќе ни ја понудат ученици до 85 килограми, петмина се пријавија во битката за титулата на државното првенство во Штип, а најуспешни меѓу нив во сино Бехар Демири од Основното училиште Наим Фрашери од Скопје и Петар Тодев од Основното училиште Гоце Делчев од Скопје. Испитување на силите од оваа последна финална борба која што ќе ја проследиме денеска во најтешка конкуренција меѓу основците. Физички малку доминантен Бехар Демири, меѓутоа ќе видиме дали ќе успее тоа да го искористи на подот. Еве сега една акција по која што ќе треба да се спасува или сепак успева да извлече нешто од неа, нема уште ништо од поени, вели судијата, но има изгледи за тоа, барем Бехар Демири. Еве сега, два поена за него, нови два, 4-0, немаше веќе место на душекот за да го продолжи водството. Роди со плод таа иницијатива на Демири, да видиме како ќе одговори Тодев. Сака да го истурка сега, барем надвор од кругот, или да се спаси да загуби нови поени или да не добие противникот. Петар Тодев секако, но еве нови два. Ја прекинува судијата борбата затоа што истекле двете минути од првиот период. Губи со 6-0 Петар Тодев. Затоа и пополетен во пресрет на вториот период, секако е неговиот ривал Бехар Демири. Сепак немало поени. Од последната акција изгледа дека времето било истечено, затоа не се впишани. Поконкретен досега Бехар Демири, затоа и состојбата на таблата со поени е ваква. Чека ситуација во која што ќе може да стори нешто повеќе Петар Тодев. Еве сега се обидува, меѓутоа осуетено е тоа на брзина. Одлична одбрана, но за момент само на Петар Тодев. Нови поени ќе бидат ова за Бехар Демири сега сигурно. Но не може ништо да стори веќе кога дојде во оваа ситуација. Продолжува борбата. 6-0 води Бехар Демири во финалето против Петар Тодев. Но Петар Тодев искористува сега една грешка, ќе успее ли да го задржи доволно долго на теренот со грб? Да, вели судијата, и од целосно изгубена ситуација. Еве триумф за Петар Тодев. Гледате колку е важно, колку му се израдува за овој триумф Петар Тодев од Основното училиште Гоце Делчев. Честитки за тоа момче кое што навистина не дозволи да падне во духот кога беше во речиси изгубен меч. Се лути Бехар Демири веројатно најмногу на самиот себе, меѓутоа тоа е тоа. Петар Тодев прво место од Основното училиште Гоце Делчев од Скопје, Демири Бехар втора позиција. Основно училиште Наим Фрашери од Скопје. За преостанатите меѓу петмината се изборија